Тоа е отворена платформа во која што се остваруваат услови за било кои заинтересирани креативци, не мора да се дизајнери, кои што сакаат да остварат некаков дизајн, а немале можност претходно и услови и пари. И ние сега правиме на некој начин некој систем кој што едноставно функционира да од обичен цртеж да може да прерасне во производ, во реален производ кој што се пласира на пазарот. Идејата на House of Thousand Designers е секој дизајнер да си биде платен за тоа што го прави, да може да живее од своите производи, од своите дизајни. Моментално имаме четири конкурси на кои што може да се аплицира: на стол, лампа, маса и софа. Конкурсот завршува на 25 овој месец, но ќе има уште три конкурси оваа година, инаку општо годишно планираме да има четири конкурси низ текот на целата година. Ќе бидат оценувани од странски судии, мислам, етаблирани низ регионот и пошироко. Значи, може да се пријави апсолутно секој, било кој човек кој што сака воопшто да направи нешто, да дизајнира нешто, да создаде нешто, може да аплицира овдека. Но не мора да се дизајнери, може да се студенти, мајстори, секој човек со една идеја што сака да ја протолкува во нешто реално, се нуди една прилика да може да ја реализира целата таа идеја. Значи, сите луѓе кои што сакаат да го прикажат својот дизајн можат преку било каков цртеж. Значи, не мора да биде технички или некаков цртеж, може да биде рачен цртеж. И тој цртеж само треба да го испратат на нашата веб страница. Најважната работа за нас, а се надевам дека и за дизајнерот, е тоа што ние сакаме дизајнерот да биде целосно вклучен во процесот на изработка на тој производ, што значи дека ќе влезе во нашето прототипно студио, каде што ќе се направи прототип на неговиот дизајн, ќе се направи цела маркетинг стратегија, за да може тој да биде најубаво прикажан, затоа што пред се маркетингот е една многу важна алатка за успешна продажба на еден производ. Каде што сепак авторот ќе си ги задржи своите права, меѓутоа ќе биде вклучен од почетокот до крајот, до реализација на целата идеја. Неговиот производ останува лично негов. Сите авторски права се лично негови, да, а ние сме тука само да помогнеме тој да се реализира.